Волко, лисицата и камилата. Чита Александар Стонајков. Волко и лисицата се здружиле за да ловат лов по планина. Шетале и ништо не можеле да најдат за да уловат. Слегле од планината в поле. Одејќим попат, нашле една зобница со леп полна. Ватил Волко да јади и лисицата му го грабна лебо од уста. Што ми го грабаш, мури лисо од уста лебо? Му рече Волко. Како што ти го грабам, бре Волчко, лели сме ортаци, што да најдеме братски да си делиме? Му рекла лиса. Вати Волко и го раздели лебо. Троа му даде на лисицата, а поеќето си го остави за него. Се налути лиса и го кошна лебо од пред неа. Бре, да зер толку малце ти ми дааш ти мене? Му рекла налутената лиса. Се закара лисицата и волкот, не може да се спогодат. На тоа згора ето ти една камила му дошла. Јас стоите да видам, јас што се карате? Му рекла камилата. Од кога виде камилата ти волко делеше неправо и даде помош за да го дели таа лебо, ама и не изеде и дадат дел. Го зеде лисицата лебо, та го дели на сите тројца потокмо. Виде камилата ти лисицата неправо го дели, го грабна таа да го дели. Нити Волко, рекла камилата, го дели лебо право, нити пак ти кума лисо. Ја чекај да го кренам угоре, да што ќе ви падни, тоа грабнете си. Го лапна сио леб в уста и ја крена главата на угоре, на долгиот врат и вати да си го јади лебо. Волко и лисицата останаа бели во очите. Камилата јади си, тие погодголтнуј си и по некоја трошка што ќе му паднеше од камилата од уста, Волко и лисицата ја збираа и на неа се тепаа. Бре рипа, бре скокаа за да ја откинат некој парче леп од устата на камилата. Арно, ама вратот од камилата ја беше долг колку една топола. Ете така, друг печали, а друг ќе јади, рекла лисицата.